Општина Штип во соработка со партнерските градови од проектот Обновена Европа објавува конкурс на тема „Европа во нашите соништа“ во три категории: есеј, цртеж и фотографија. Конкурсот е отворен до 31 октомври годинава. Натпреварот е во три категории на учесници помеѓу 7 и 13, 14 и 20 и 21 и 29 години. Секоја од земјите учеснички во проектот ќе избере по три дела во секоја категорија по завршување на конкурсот и заеднички со останатите победници од другите земји на средбата во Романија, која ќе се одржи од 13 до 15 ноември, меѓународна жири комисија ќе ги избере најдобрите три дела во секоја од споменатите категории. На средбата во Романија ќе бидат утврдени и наградите. Една од наградите е и посета на друга земја, освен за категоријата од 7 до 13 години. Ги охрабруваме сите млади, согласно возрасните категории, да земат учество на овој конкурс, да ја поддржат идејата и да ја покажат својата креативност. Детално условите од конкурсот може да се прочитаат на интернет или заинтересираните автори може да стапат во контакт со нас. Сите дела треба да се испраќаат до ОМЦ „Киро Глигоров“ или до Општина Штип.